22 февруари е 53-тиот ден во годината според Грегоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 312 дена. 1512 година, во Севилја, Шпанија, почина Америго Веспучи, италијански морепловец кој пловејќи под шпанското знаме стигна до бреговите на Бразил и Хондурас. Тој беше уверен дека открил нов свет што се наоѓа меѓу Европа и Азија. Според неговото име, новиот континент го доби името Америка. 1810 година е роден Федерик Шопен, полски композитор и пијанист. Компонираше најмногу за клавир и создаде оригинален стил кој претставува синтеза на европската музика и известни елементи на полската национална музика. 1878 година е роден Христо Узунов, еден од плејадата големи македонски револуционери. Поради својата револуционерна дејност беше затваран од страна на османлинската власт. За време на Илинденското востание учествуваше во востаничките акции и по задушувањето на востанието ја продолжи борбата за слобода сѐ до неговата смрт, кога со 11 соборци, за да не им се предадат живи на османлиите, се самоубија на 14 април 1905 година. 1979 година, карипскиот остров Света Луција стекна независност по 165 години поминати под британска управа. 1988 година почина Петар Богданов Кочко, македонски композитор, оперски пеач и организатор на музичкиот живот во Македонија. Учесник е во Народноослободителната војна на Македонија, еден од основачите на операта на Македонскиот народен театар и на првото музичко училиште, прв претседател на Друштвото на музичари на Македонија. Како пеач остави низа значајни улоги. 1994 година, Владата на Република Македонија донесе одлука за воспоставување на дипломатски односи меѓу Република Македонија и Кралството Белгија. Во Брисел, со размена на дипломатски документи, Кралството Белгија воспостави дипломатски односи со Република Македонија.